не знам најте што да не речам дека е утопија, сака многу храброст, сака бесте до одреден степен сака и бесстрашност. Меѓутоа кажав и претходно треба човек да е со многу состојби и начисто. Во романот јас дадов многу големи психолошки анализи на моите партнери, макар да прилично благо се таму представени, со известен позитивизам, бидејќи се пак тоа беше прв чекор. Јас пишувам цел живот. Еден куп имам напишано учебници, меѓутоа мене ме просто еден кретар. Сум напишала за дипломација, не знам колку томови од кои што учат студенти по многу факултети. Меѓутоа, кој мали за науката? Ке дојде до научното кревет. И знаете како, благуваат, се продавал тука некој кревет, мислам така се бара буквално по книжевниците, значи рековме дека е најтешко да се пишува за себе, особено да се пишува оно што сме ние, за што никогаш не сме светици, не сме безпрекорни, не сме идеални самите ние. Јас во книгата настапувам за себе, без поштедување кон себе. Блага сум во однос на партнерите, меѓутоа како гледам дека се развиваше потребата да луѓето го сакаат, го бараат, го читаат, исподелуваме сега на благодарение на тој кревет имам 1400 пријатели на Facebook, од кој добар дел ми кажуваат собствени животни приказни и секој би сакал да ја сподели својата. Меѓутоа не сите му фали некоја зрница храброст. Верувајте дека има. Јас не велам дека е мојата најинтересна, најдраматична, највозбудлива, најконтроверзна. На ова поднеби има луѓе со многу трогателни судбини, меѓутоа, знаете, скучени се, ради семејните односи, ради материјалниот статус, сепак треба една независност, една зрелост треба, не е доволно само амбицијата. А да не се залажуваме дека не сакаме да бидеме славни, не сакаме да бидеме препознатливи и нас ми смета популярност. Луѓето плаќа за да бидат уловени од папараци, што значи тоа е утопија дека еве јас не сакам. Сите живееме за едно така сладко сознание и очекување да излеземе барем на миг од анонимност. Сите го сакаме тоа. Како она формулата? Јас не гледам серии, сите гледаме серии. Како не гледаме? Сите гледаме. Фала Богу сега јас не морам ни да гледам, слушам. Можам да работам во соседната соба затоа што се ми е преведено. Така да, буквално сите правиме се она за кое што најгрлато велиме дека не го правиме. Ако правиме. Го правиме. Се учили од последните грешки? Ах, знаете како, јас ова монодрама сакав да ја направам како лично сведоштво за тоа како Господ Исус Христос ме спаси.